Имаме зголемувањи изминати ов период. Какви се прогнозите? Нема да навлеземе во пресметката како се пресметуваат, но какви се вашите очекувања? И ајде да кажеме на гледачите што влијае за формирање на цената. Бидејќи се соочуваме со војна во Европа, имаме значи, на близките... Значи, на суровата нафта, на бренд нафтата има пораст последните 2-3 недели. Тоа е некаде и достигнува највисоко ниво во оваа година. А регулаторната комисија за енергетика која ги формира цените на нафтените деривати од Медитеранската берза во Дженова преку Плац ги превзема податоците за посебно за бензинот, посебно за дизелот, посебно за екстралесното, посебно за мазутот, но вообичаено вие ги пратат и цените на суровата нафта. Значи има пораст пред се поради тоа што и во Европа и во Америка се полнат сега резервите со нафтени деривати, но сепак и војната влие. Имаме постојано една нестабилност во тој судир веќе Русија-Украина постои. За жал имаме и на Блискиот Исток, има навестување за проширување на тој конфликт во Либан, за жал. И сето тоа влие на цената на нафтата. Во еден период имаше и проблеми со транспортот, бидејќи хутите почнаа да ги напаѓаат танкерите, па се ноѓаа нови рути по 2-3 илјади километри зголемени. Сето тоа влие, имаме една нестабилност и тешко е да се предвиди какво ќе биде и што ќе биде.